Страна од очите на пошироката јавност на локалната политичка сцена цутат неверојатни таленти, кои пленат со својата раскошен речник и со однесување кое нуди вистинска слика за тоа како пристојно треба да се одговори на функцијата која доверуваат избирачите. Некоја си пичлиме шо скука низ огради. Некоја си заебана сила воздушна. Па добиме заедно на психијатар, ако не ве и заедно. Иначе бев три пати ме врати и несли ти вика за овде. Значи што стварно за негде попов. Ме заминува, ме се врати па шијам вишок адреналин и морам да го испуштам. Шо сака можам да прам? Ајде, ако сакате безбедување, викнете, но ме заболе таквото. Јеби га, разбираш? Мој вокабулар е мој вокабулар. Како сакам че зборувам? Ако не му залепи шамар некој ноги, нема се вразума, пичка. И благодарам. За разлика од мераклиите на сочни муавети и богатството на зборови кои ги користат, постојат функционери кои традиционално и редовно не умеат да го погодат тоа што сакаат да го кажат, односно знаат што да кажат, ама никако да го потрефат потребниот странцизам. Еден од покрупните проекти кај што граѓаните, уште сега сакам да го најавам тоа, чиди треба да бидат корпоративни. Кооперативни или подготвени да соработуваат треба да бидат и штипските кучиња скитници. Тие се однесуваат како животни и претеруваат со нивната некоректност. Па не само што џабе јадат од храната по тамошните гробишта, туку почнале да бараат и бесплатен превоз. Или правиме ги тие работи што се прават на гробишта, свекичка да се запалят такви работи. И дојде едно куче големо како шарпланинец. Сега не знам точно раста ја. Рипна на гробо, оше да ни изеде. Значи сакам, после тоа, околото половин саат, отвориме вратата, улезе преку нас, околото половин саат го чекаме да излезе. Не смееш да го налутиш, ки ти изеде. Околе 40 минути древаме со сирби 20 метра далеко од колата, за да излезе. И, значи, оно кога сака излезе? На Шар планина, освен кучиња, како и на секоја друга планина, има вегетација. Во неа спаѓаат шумите во кои има дрва. Од нив, меѓу другото, се прават дрвени лажици. И се до тука би требало да биде логично, освен ако новото време и живењето во урбаните средини не предизвикува сериозна сеча на знењето, од која се подзинува по поставеното прашање. Од бука, клиника... Тие две дрва са најубави. Каде можат да се најдат? А? Каде можат да се најдат? Поможе планине. Дрво очигледно има, ама тоа што навистина тешко се наоѓа е етика во политиката. За среќа, во земјава има ретки примероци кои се придржуваат до тие високо поставени стандарди. Три децении се столп на интегритетот и воопшто не размислуваат да попуштат. Не сакам многу да морализирам. Сега ситуација кога ја морално би се чувствувал лошо, ако им би им кажал на моите луѓе, ја се повлекувам, чао. И на крајот, не е морално да се знае географија, но важно е ако се сака да се има издржана теза дека Украина не треба да добие кандидатски статус. Норвешка вика не може да влезе во Европска унија, зашто има пет клучни точки. Првата е корупција. Втората е што олигарсија водат политиката во државата. Третата е неонацизам. Црно на бело. Од Норвешка, задутре пред Европска унија. И во рете што од пет беа набројени три аргументи, но тоа што е особено важно е дека за кандидатурата на Украина не може да решава Норвешка. И не само тоа, туку таа не се ни прашува. Не за друго, туку за тоа што баш Норвешка не е членка на Европската унија.